Ако имате некој телефон, дајте ми од господинот Чека, како се викаше? Да му се јавам и да го прашам: „Чекај бе, пријател, зошто ти само за господинот Ахмети објавуваш, а не објавуваш за мене?“ Еве јавно, нека објави за мене. Апсолутно, јас сум транспарентен човек, но верувам дека сериозноста треба да биде овде. Зошто не објавувал тој и тој и за други, а само за господинот Ахмети? Значи, еве, кажувам, нека објавува и за мене. Нека објавува за секој што мисли дека треба да објавува. Треба да знае дека има одговорност за тоа. Постои закон и кривично се одговара за тоа. Приватноста е заштитена. И апсолутно, дури и кога не била заштитена, јас сум водел грижа и други воделе грижа. Овој човек не води грижа за таа работа, треба да одговара. И кога тогаш ќе одговара. Светот е глобално село и ќе одговара. Дали треба да го мотивирам и за мене да објави? Ќе одговара. Еве преку камера. Ќе одговара кога тогаш. Така да, ако има нека објавува сега, оти ова директно од премиерот му е, ќе одговара.